Камбаните на католичката црква при Свето Срце Исусово го најавија Христовото воскреснување. Верниците, по вчерашниот дочек на најголемиот христијански празник, присуствуваа на читање на светите слова во црквата. И причинува особена чест и радост, што на самиот почеток не забележав, но изразувам добро дојде на сите наши верници од гостиваритетово, а и од другите места кои што се наоѓаат овде, да заеднички го прославиме овој голем празник на празниците Христовото воскресение, токму во нашата катедрала, во оваа наша возобновена катедрала, која што е мајка на сите цркви во нашата бискупија. На мисата присутни беа голем број на верници во чест на големиот христијански празник и сите можеа да добијат благослов од свештените лица, која водаа синокешната миса. Празникот има посебно значење, бидејќи токму на овој ден се собира семејството на едно место, во знакот на меѓусебна почит и љубов кон најблиските. Секоја земја има различен начин на одбележување на празникот, со свои различни обичаи и традиции. Например, во Германија, домовите се украсуваат со гранки на кои се закачени великденски јајца, а во градините и во дворовите се поставуваат кушнички со јајца и бомбони, а најмладите во семејството треба да ги пронајдат. Православните верници пак големиот верски празник Великден го празнуваат една недела подоцна.